специјално јулско издание. Јас сум навистина расположен затоа што се дружам со вас, нашите најдобри гледачи на Прва Скопска телевизија, во оваа најзабавна емисија во Македонија, Давита Прва. Денеска одлучив да бидам принцеза, а на некој можеби ќе личам на Барбика. Не случајно сум како Барбика, затоа што денес во Давита Прва ќе гостува најубавата, единствената македонска жива Барбика, одличен вокал, една од најпопуларните наши пејачки, Сања Цинцева Барби. Сања, добре дојде во Давита Прва. Добро те најдов, ти благодарам на прекрасната најава. Секогаш ме изненадува со најавите. Еве, баш ми е чест што сум кај тебе во студио, баш ми е мило што напредуваме со телевизиите. Јас само ќе ви посакам голема среќа, големи успеси, исто и тебе. Кај тебе сум втор пат. Од првиот пат сватив дека кај тебе има голем потенцијал, Фала ти. кој што мислам дека ќе успееш многу. Фала ти. Во оваа Навистина тоа ми значи, со оглед на тоа дека и сега дипломирав, така да веќе патот е вајда полесен. Нека е со среќа. Фала ти. Човекот кој што е гласноговорник на многу теми, а ние новинарите просто ги сакаме тие, затоа што ни прават одлична емисија и содржина. Така да, човек кој што е мој добар пријател, а ваш миленик, дефинитивно на нацијата, јас слободно би кажал, модел, манекен, еден од најубавите Македонци, дефинитивно. Филип Петровски. Филип, добре дојде во Давид на Прва. Добро те најдов, леле, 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 каква најава. Каква? Она баш топ. Ти благодарам, Давид. Ти благодарам на поканата, баш ви убава телевизијата, морам да ве пофалам. Нека ви е со среќа и баш да згазите онака. Фала ти, фала ти. Во Прва Скопска телевизија, во сите наши останати емисии, кои што допрва, нели, ќе се емитуваат, сте секогаш добре дојдени како наши добри пријатели. Кажав да оваа круна е синоним на тоа што сакам да личам како Барбика, но имаме сепак Барбика, тоа е Сања Барби. Интересно, Филип, за Сања е тоа што таа, ако веруваш, таа е навистина толку убава што нема некои драстични направени операции, естетски корекции, така, Сања? Драстични нема таа, нема таа никакви операции. Нема никакви, баш, да, се гледа, нема ништо. А тоа што таа има изјавено дека не ги почитува тие, нели, пејачки, нејзини колешки кои што буквално си го менуваат својот физички изглед. Па, знаеш како, сите ми се една на една исти, не го почитувам тоа. Господ ни дал убавина која што треба да ја негуваме и сакаме такви како што сме. Еве, на пример, ќе дадам пример со две пејачки, нека биде Адриана Ацевска и Марија Луиса. Дали мислиш дека тие се вака слични на видом на лик? Па не, имат разлика. Имат разлика. А кои пејачки вака се слични? Да не можеш да ги познаеш просто на настап. По реално они сега ги прават како од калап да ги вадат. Так, да, так, так, да, так. Да, буквално, ама тоа повише кај Србите го гледам јас сличности. Ај што има направено него плюс ефект, кога ќе се слика со ефектче плюс так. Со филтерче, со фотошоп. Е, тоа, да. И просто се Како што ми вика една другарка, вика: „Ти си со фейсап родена.“ Зашто ни ја откриваш нашата апликација која ја криеме? Тоа е Па сите ја знаеме. За жал. Ја бев првиот во Македонија што открив 2018 година и мислев дека никој не ја знае. Кога приметив дека сите веќе почнуваат да личат на мене на Инстаграм, ми стана јасно дека и другите ја знаат. Но добро, веќе немаме потреба, нели, од фотошоп. Сепак имаме многу убави луѓе во студио, Филип и Сања. Јас навистина немам потреба од сценарио, затоа што имам вакви прекрасни соговорници кои ќе зборуваат повеќе од мене. Не случајно, Филип, ја начнав оваа тема за корекција со Сања, а тоа што сепак ти си модел, човек кој што многу се разбира во модата, би сакал еве да те прашам, кое е твоето гледиште за модата? За модата или за корекцииве? Еве, одбери тема за која Па добро, кога сме кај корекција, искрено, па и немам нешто против, ама умерено да ставиш, на пример, ако ти фали нешто за да изгледаш топ, ама не сега да се направиш цел со филери, ботокси, па да не личиш на себе. Така. Онака окей во некои години да пратиш некоја линија, на пример, знаеш, ми се појавила брчка, па сакам да ја коригирам, така да немам ништо против тоа. Да, после 50, сега, како Бред Пит, да, нормално. Бред Пит има 62. Ама виж колку добро го направиле, баш онака како млад што личел. Која јавна личност еве од Македонија според тебе е најлошо направена? Најлошо направена? Да. Уф. Остава сега утесно вака. Да, утесно сум, а искрено со никој. Студиото ни е широко, така да нема проблем. Со никој немам кавги, ама Не, зошто, зошто? И јас немам кавги со никого, и јас немам кавги со никого. Јас сум искрено. Не, окей, тоа мислење, да, мислење е тоа. Па не знам, искрено, имам приметено кај многу претерување на устни, на пример, кога ги направат тоа баш кога ќе се спои со нос. Како, на пример? Па, Не можам сега баш да кажам онака. Ај, да не Некако ми е, знаеш, искрено со сите сум окей, ама да речеме дека тоа највише ми е, највише сум против тоа кај нас кога ќе направат толкави. Да, она две виршли. Како би го оценил модниот стил на Сања? Супер е. Од 1 до 10? 9,3. Ај! Опа! Ај, до мене седи и види. Зашто? Така, па сега ништо не може да биде. Не, така, види, сега така не може да биде одговор, да бидеме реални. Ако не е 10, зошто не е 10, кажи? Се шалам, тоа увек некоја, знаеш. Да, објасни, јас секогаш сакам да примам критики. Така. Не, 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 се шалам, десетка е, ама така увек ставам 9,3, 9,5, пошто не може да биде сега све кристално као. Така е, управо е. Али е супер, она искрено ме купи со тоа што искрено има убав нос, нема никакви корекции, така да, стварно. Јас не правам лице, тука гостуваат навистина сите пејачи, глумици, водителки, сите, нели, од јавна професија, јас сум многу реален спрема сите. Морам да кажам дека Сања е една од најубавите жени кои сум ги видел во мојот живот. Благодарам ти, благодарам. Зборувавме за бројот 10, на Сања не ја даде таа оцена 10, но затоа сега ќе се опуштиме пред да започнеме, нели, со муабетот, со една многу интересна игра која се вика, можеби ја знаете од TikTok, 10 е, но нешто фали. Так, Сања, знаеш таа игра? Не. А, па тогаш Филип ќе ти објасни. Филип? Прв пат слушам. Па нешто, на пример, како 10 е, ама пуши цигари. Значи, од 1 до 10, тој маж конкретно е 10. Значи, убав, добро, згоден, добро, сватив, висок, со сватив, брада, сватив, добро. богат. Па Но нешто му фали. Така, имаш некоја фаца сега, кога го спомна, да ти кажам, комплимент да ти дадам. Па добро, фала ти. Но нешто му фали на тој човек. Плави сме. И затоа сега ќе сакам да видам која е твојата оцена за некој твој идеален маж. Може? Ама сепак е 10. Почнуваме, ќе сватиш. 10 е, ама носи со папучи чорапи. Кој број ќе му дадеш од 1 до 10? Со папучи чорапи. Да. Кец. Единица, добро. Реално, добро, зошто? Па не ми иде некако папучи чорапи. Значи, дечко да нема појма од стил. Продолжуваме понатаму. 10 е, ама лаже дека работи во Германија, всушност пере садови во кафана во Германија. У Макдоналдс. Па добро, тоа за мене нема врска кој што работи, како е. Работа е работа. Десетка е ова. Десетка, одлично, браво. 10 е, да. 10 е, ама заборавил да каже дека има жена и деца. У, тоа не е ни кец, нула. Нула. Минус, минус иде тоа веќе. Минус. Пази сега. 10 е, ама има 34 години и сѐ уште бара пари од мајка му. И тоа е нула. Да, си имала некој таков пример? Не. Сите, нели, се на свои нозе. Учи ме, мајко, карај ме. Не сум имала, не. Еј, Сања, многу ме интересира вака. 10 е и сака да те носи на вечера, ама сака да си ја поделите сметката. Добро, 10 нека е. Нема проблем. Зошто? Па нели е џентлмен, нели тој треба да те части? Па ако де може во моментов нема доволно. Те викнал. Не ги гледам јас така работите. Браво, ова навистина ме изненади. Ова е реткост, искрено. Реткост е, така е, сите обично. Ако треба и јас ќе платам, не е проблем. Браво. Ако ми се свиѓа мене како човек и како особа, како карактер, мене не ми значи тоа дали ќе ми плати вечера, кафе или не знам што. Сок. Небитно ми е тоа. Нели, тоа не е тајна, пејачите навистина убаво заработуваат и тоа е навистина за почит, ти навистина секој ден настапуваш. Еве на 21 јуни знам дека имаше голем настап, секој ден буквално да речеме си букирана, затоа што вредиш, талентирана пејачка, имаш големи хитови, знаеш да направиш просто шоу, но и сигурно заработуваш убави пари. Дали, на пример, си се соочила со некој маж кој заработува ни најмал дел од тоа што ти го заработуваш? Да. Како тогаш функционира таа врска? Па нормално функционира ако и тоа е нормален. Јас може заработувам, меѓутоа се осеќам како нормална девојка, немам, како да ги наречам, еве, како некои чалами во мене, не држам. Нити ги носам со мене, да морам да бидам у нешто прва, или да морам нешто да купам, или да мора тој нешто да има. Порше. Не мора. Не мора, вистина не мора. Значи така си гледаш, што е навистина, Филип, за почит, во секој случај мораме да кажеме. Ти знаеш што ми кажа моја бивша? Што? Ти немаш Порше. Иако девојките сега се насочени материјалисти, да, чекај. Такви се. Па види, знаеш како, пред да дојдам на емисија, гледав нешто, Леле, не можам сега да се сетам. Дечко, инфлуенсер, шо е, небитно. Вика... Македонец? Да, многу, вика, девојки се во различни, вика, домови, а и многу мажи се со различни, не, а и многу мажи се со убави девојки. Аха. Некако така беше, ама баш му беше добра мисла на денот. Сака да каже дека имаш фалет, да биде. Не, сакам да кажам дека многу девојки се во несоодветни домови, демек за парите омажани, сфаќаш? Така да, разбирам, разбирам, да. А и многу мажи имаат девојки само демек убави земени, а ништо од нив нема. Еве, морам да ве прашам тогаш, кој е вашиот став, да бидеме реални, ова сепак е реална емисија. Се соочуваме со еден проблем, глобален, јас би кажал, многу спонзори што се шетаат. Баш така. Еве, Сања сигурно знаела да ги намириса на нејзините настапи, девојки кои одат со повозрасни, со мажи кои што се ситуирани, кои што може да им овозможат се. Кој е вашиот став? На пример, таа девојка има 20 години, а мажот има 40 или 50, небитно. Добро, јас во тоа не навлегувам, секој си одговара сам за себе и нема никогаш да ги искоментирам тие таквите, пошто, нели, сите имаме... Дали се изгубија, веќе те прашам, вредностиве? Нормалните вредности? Па, во ова време, како што е сега, Искрено, јас искрено веќе немам ни зборови што да кажам и ми е страв што да кажам, за да не згрешам, да не навредам некој, да не повредам некој. Додуша, од друга страна и ги разбирам, и ги сваќам, и буквално живееме во некое си глобално, како ни се поремети цел свет. Така. Функцијата на животот ни се поремети, мислите ни се пореметија, не е ништо како порано. Јас не можам да бидам скромен и не би сакал утре керка ми, која што ќе има 18, 20 години, да ја гледам со некој 45 годишен, кој што јас толку години ќе имам, нели? Може да биде татко. Да. Јас сум против тие работи и мислам дека туѓите пари сега се туѓи пари, па и тие пари не се негови, ние сме гости на овој свет и ништо не можеме да однесеме со нас. Апсолутно. Многу е побитно да ги, јас сум многу посреќен кога ќе помогнам на некој, кога ќе дадам за нешто хуманитарно, макар кога би бил успешен и би имал многу пари, највише би се посветил можда на животни. Би отворил центар за сите животни да ги загрижи. Браво, браво. Меѓутоа, треба да се поддржат и многу култури кај нас, музиката, таа култура ја нема никаде, Театарот. Спортот, театарот, многу работи нямаме на видик. Многу сме политички ориентирани, Ориентирани, тачно. Само политика, само политика, турски серии преку глава. Значи, не знам како да ти објаснам, пушташ програма од 7 сат до 10 и пол сат, некој цика, се дере, вика, плаче. Значи, мислам, ние самите, телевизиите самите го трујат народот, му вметнуваат негативна енергија, дајте малце смех, дајте како порано што било К15, приказки, мислам, малце хумор, да народот да се осети жив, да се осети насмеан, да се осети ведар. Ние со турските серии не одиме никаде, нити со политиката. Тачно, точно. Ти едноставно тупиш секој ден се поише и поише. Па се тоа е реприза на турската серија, па пак турската серија, Ама претерано. Реклами на некои политички Претерано е, и политика. Претерано. Сакам да зборуваме за музиката. Ковид и секс, една од моите помилени. Не, морам да те прашам, зошто се Ама ме праша и во насмеа? минатата емисија дека ме праша. Ама ова е веќе нова, ова е телевизија, ова е нова, да. Добро. Цуп, се мрднав нешто, не ми замерувајте. Кажи ми вака сега. Ковид и секс, од каде таа идеја? Леле, кај ме навеќе сега? Контроверзно име во секој, да. Во секој случај. Идејата ми е стварно од, искрено, еве ќе бидам искрена и ќе кажам дека ја украдов идејата. Леле за страмота, страм да ти ја кажи. Нема потреба кога само си кажа. Не, вистина. Па знаеш како ми е идејата? Идејата почна ковидот, така? Да. Бугарија, обично јас слушам бугарска музика, слушам српска, слушам секаква музика, турска, Балканска, ромска, браво, браво. Секаква Грчка. музика, грчка, значи се што е могуче слушам. И ми излезе една бугарска пеачка со истава тема ковид и секс. Како се вика таа, Галена? Бони. Луѓе, песнава беше вирално, не знам колку отворена, колку слушана, вистина беше многу, онака атракција ми беше. Да, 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 да. Плюс, ми беше, за мене тоа беше позитивна енергија, кај што во моментов имаше многу негативна енергија од болести, од починати лица, од, не знам, значи сите бевме под стрес, сите не знаевме кај одевме, бевме затворени, вака. Значи ни се случуваа стварно неубави работи. И кога ја слушнав јас Бони, и викам, супер, ова, викам, и кај нас ќе упали. Меѓутоа, кај нас луѓето, затоа викам јас, ние наметнуваме луѓето да бидат такви негативни. Наметнуваме ние со програмите, ние ги правиме луѓето да бидат такви. И да плукат, ги труеме, ги плукат. Еве, пример, тоа у Бугарија се одвиваше многу нормално. Значи, по сите дискотеки беше пуштена песната. Беше пеана и беше окей, беше супер. Сигурно и по радио станиците била. У моментов беше позитивна енергија за секој еден таму. Меѓутоа, јас кога ја објавив, нагазнав на лавина коментари од кои што беа негативни, сва и свашта, меѓутоа, знаеш како, некој сакам да направам некои работи така, чисто да ги размрдам, кој како ќе свати, ќе свати. Поиновативни, ако можеме да кажеме. Единствено нешто што знам и до ден денес сум така, македонецот, македончето наше, 90% можам да кажам, 10% може и многу е, не знам. 90% македончето кај нас е многу незахвално, многу злобно, многу настроено на негативни коментари, негативни мисли. Завидливо. Завидливо. Ние никогаш не знаеме своето да го цениме, нити пак да го кренеме нагоре, да кажеме, чекај бе, ова дете, ова е нашо. Зашо би ги слушале пример другите, дајте да видиме, не, дајте да видам ти што си направил. Дај да видам ти што си направил, дај да видам јас што сум направила. Ние улагаме во нас, така? Ова треба да се цени. Меѓутоа, македонецот, јас пак од целата планета, у светот, македонецот е нешто што никогаш не знае да цени и да поштува. Наше, наше. Наше. Или имате исто приметено и едни исти кај нас ги врткаат цело време. Тој, тој, тој. Например, ако е реклама, ќе рекламира од брашно до прашок за перење до, не знам, чорапи, гуми за кола. Тоа е најголемиот проблем, што кој јас моментално ќе зборам искрено на таа тема и знам дека никој нема да ми замери. Тоа е проблем и затоа, на пример, јас 5 години бев забранет на телевизија и прв бев во Македонија во 2022 што отвори YouTube емисија со успешна продукција. Така. После мене се наредија, нели, подкасти, YouTube емисии и така натака. И еве зошто, пример, еве сега јас тебе да те прашам, зошто си забранет? Колку емисии во Србија има такви како твоите? Колку емисии има во Бугарија? Ги има. Милиони. Зашо ние сме исфрустрирани особи кои што не знаеме тоа да го следиме и да го почитуваме? Вечно ќе му бидам благодарен на сопственикот на Прва скопска телевизија, вашата омилена, затоа што ми даде, нели, прилика да творам и навистина е многу урбан човек со повисоки сваќања и еве ќе направиме се за одлично шоу. Знаеш како, се соочуваме, самата се веќе начна оваа тема и веќе, за жал, секој од нас си има, нели, снајдено со хејт и доживеано хејт. Како народот реагираше? Јас знам дека имаше многу лоши коментари, те вреѓаа со најгрди можни зборови. Имаш родители, имаш прекрасен брат, имаш навистина си од прекрасно семејство. Како родителите, како твоите најблиски, братот реагираа во тие моменти кога гледаат на Facebook коментари како тие тебе те навредуваат? А ти вложуваш илјадници евра за да направиш песна. Па види, нашето размислување, еве и твоето, со тие кои што коментираат лавина на негативни коментари, не сме на исти левел и на исто ниво. И ние кога го читаме тоа, едноставно тоа е за нас многу долно и многу, пази, јас го сваќам тоа од луѓе кои што се неуспешни во животот, кои што нема што да прават, кои што седат по цел ден дома, само чекат нешто да, пази, има луѓе кои што едноставно чекаат, чекаат некој за да излезе тоа негативното од нив. Еве пример со жена ако дојдов. Така? Да, во телевизија, да, имаше една непријатна. Значи, они, таквите луѓе чекаат. Чекаат да се деси, еј, аха, еве сега овде, ајде. И почнуваат. Доџи, доџи. А јас ги прифаќам работиве и ако мислиш дека се замарам, не се замарам. Воопшто не се замарам, воопшто не им. Како да се искорени македонската злоба? Нема шанси. Тоа све секојдневно се качува се погоре и погоре. Не, катастрофа. имаме гледачи, нели, секој човек си има некои свои фетиши, ако некој случајно има некои чудни фетиши, јас можам да забележам дека имаш некоја рана на твојот прст од ногата. Што се случи, дали ќе ни откриеш? Паднав, се исеков. Да, како падна? Па дома паднав, фали штариде. Си паднав. Значи да кажем дека Сања Цинцева си е нормална девојка која работи дома, домаќинка си е, така? Си паднав здраво. Домаќински си падна. Си отидов на болница, ми ставија две-три кончиња одоздоле, си одморав цела недела и тоа е тоа. Си одмараш. О, Филип, јас кога сме кај повреди забележав нешто на твојата рака. Дали ќе зборуваме за таа твоја неприлика со која се соочил ти? Ова беше баш март, 16-ти, сабајлето. Трагедијата најголема во Македонија. Трагедијата кога се деси, нели? Требаше јас можда да идам во Кочани. Во Пулс диското? Да, општо, онака, сигурно ќе ме повикаше некој, ќе отидев. Ама сабајлето ми се деси, не знам, се возевме со тротинет. Јас и тогаш Ивона. И не знам, се деси да паднеме некако, немам никакво објаснение на тоа. Да, и паднав, направив огромна рана тука, на колена, ребра, баш онака се се повреди. Се утепав, да. И знам дека се вративме дома, искочивме на кафе, ама многу крварев тој ден. И одмаравме. После тоа не идев нигде, одбив секакви покани за било каде да искочам, не само таму. И сабајлето кога се разбудив, мислев дека е искрено сон, па продолжив да спијам. И ден денеска не ми се верува, се си мислам дека е чудо некое, да. Дека е сон. Значи ти фактички си имал ненормална голема животна среќа, што среќа во несреќа, апсурдно е тоа што ќе го кажам, си паднал и благодарејќи на таа повреда не си отишол во диското во Кочани, каде што беше најголемата трагедија во Македонија. Сум приметил и не е прв пат така да ми се деси нешто за да спасам, да речеме, глава. Лошото го спречило. Да, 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 така да, ете, и баш и нејзе тогаш и кажав, викам, ова е сигурно за некое добро, што вака испадна. Зборуваме за твојата поранешна девојка. За мојата поранешна девојка и се вративме дома. Така да, ете, се имала некоја причина и Знам дека нема да ми се налутиш, знам дека нема да ми се налутиш. Затоа што сепак живееме во конзервативно општество и за жал секоја слика за народот си представува одредена книга полна со илјадници страни. Тоа е најголемиот проблем. Е, сега, дали се соочил со дискриминација и некој да те нарече дека си геј? Ух, цело време. Цело време е тоа така. Како се справуваш со таа неправда? Па некако се навикнав на тоа, искрено сум глув за тие луѓе што хейтаат. Некако не слушам, а, молам, што, како или уопште. Не ме дотиче. Знаеш, така да сум навикнат, живеам со тоа, знам кај живеам, со какви луѓе живеам и ич не ме гајле за тие хиени, да ти кажам право. Тоа се хиени, тоа се. Или амеби, тоа ништо не прават, само се хранат, знаеш, со тоа, со омраза. Со оглед, така е, за жал, тоа е најголемиот проблем. Многу здрава храна е таа. Па да, за нив. Да, прекрасно, за нив, да, е прекрасно. Додека ние јадеме салати, убави работи, да, вежбаме, трчаме. Јаготки. Така, а они се хранат со тоа. Со оглед на тоа дека имаш 9 години живеено во Србија, имаш потполно право да зборуваш на следнава тема за која би сакал првин да зборувам со Сања. Сања има снимено и песни во Србија, има настапувано, така да има градено кариера и во Србија. Направи ми една компарација помеѓу естрадата, еве, животот во Македонија и Србија, дали можеш? Оф. Тешко е ова прашање. Али лесно за одговарање? Ова е многу комплексно. Уф. Знаеш како, ако зборам сега за Србија, ако зборам за Македонија, ќе се налутат, ќе ме хейтат пак. Ако ја кажам вистината, пак ќе те хейтат. Да, ама знаеш зашто? Затоа што секогаш вистината боли. А па јас у Србија колку убаво сум поминала секаде во сите емисии. Јас сум колку изненадена од колегите тамошни. Ти не знаеш како те пречекуваат. Сум бил, сум работел, знам. Значи, доаѓаат да те прашат која си, од кај си, од каде ова вака ново, да, од кое место си, прв пат те гледаат, тие мислат дека си, нели, од Србија. И кој ќе им кажеш Македонија, као, вау, супер. Поготово Струмица. Не, не, небитно, те дружат, едноставно, Одма овде муабетов, значи, тече нормално, ти дават совети, ти дават броеви кај можеш да се обратиш, на кој композитор да се јавиш, кој пишува добри текстови, кој пишува добри песни. Кој прави добри спотови, да, се. Точно така. Те поврзуваат. Луѓе те поврзуваат, едноставно они, ние овде, кој ти ја правеше песна, абе, ај, небитно. Овај, небитно, па не знам, мислам. Не сака да кажат со цел да не направиш ти поголем хит, можеби. Па, не знам како да кажам. Неќе да си помагаат меѓусебно. Овде колеги, колешките, можам да кажам дека многу не ме обичат. Не те сакат? Само Сања Гроздановска? Осеќам како многу ги иритирам. Зошто? Па, ти си еден од најдобрите луѓе кои сум ги запознал во животот. Знаеш зашто? Затоа што они се искомплексирани. И ги примеќам некои си особи вака кои ќе искочат. Скоро имаше некоја така дешавка, ми ја пуштија. Појма немам, врска немав ни која, ни шо е, ни како е. Женава свашта нешто Пејачка? Зборела, да. Знаеш како јас ги осеќам? Тие ме наоѓат мене и барат од мене маркетинг. 15 минути пажња и внимание да им обратам, за да си направат маркетинг преку мене. Не дека сакаат тие да, тие нарочито ме хейтат. Затоа што порано бев импулсивна, враќав се, карав, кај што сум била во многу голема грешка и многу голема заблуда. Сега никогаш, никогаш на никоја нема да им го дадам моето 15 минутен, 15 минутно скапоцено време. Кафе ќе си се напие на тераса, убаво ќе си. Значи, не знам како, ама стално сум, не знам, и не знам зошто сум стално во уста. Стално сакат да ме повредат, да ме навредат, да ме искритикуват. А со тоа не ме повредуваат, него ми кажуваат дека сум левел макс. О, така е. Ама и приметувам кај нас цело време драми, само тоа проаѓа. Некој со некој да се рчне, некој нешто. Па да, знаеш, тоа и до новинарите, да. Цап, да. Знаеш. А и до нас е, и ние им даваме прилики за да Така и да продолжите. Така и да продолжат. Не. Па ти еве одма спомна некоја, јас имиња не спомињам. Така е, ти не спомнуваш имиња. Не спомнуваш имиња. Да влеземе во кавга. Не, види, во Македонија е толку мал пазар, толку малку јавни личности, не, се види, така знаеш како јас скоро научив, па јас да ти кажам искрено, пола естрада избришав од Фейсбук. Многу и некој од телевизиите, новинари, нема врска, и све сум ставила на блок. Затоа што посебно приметував во една емисија, морам да го кажам тоа, сакам да го кажам и тежи, затоа што не дадов одговор и не возвратив на никој. Меѓутоа сакам исто да се надоврзам на негативноста и на злобата колку е кај нас на прво место. Јас настапував во една емисија, кај што беше емисијата во живо. Значи, влегуваш во емисија, те местат вака. Се работи за качано. На такви, не. На такви емисии кај што почнуваш одма мене, еве сега овде ми е релакс, затоа што знам дека се снима, така? Да. Меѓутоа, јас сум таква особа кај што нема место, нема настап, пример, и настап да е, да не се снима, јас имам трема. Мене ме обзема некоја возбуда, кај што кај нормален човек тоа го има. Кај ненормалните само нема чувства, нема трема и нема возбуда. Јас, вистина ме фати трема. Имаше музичари во студиово, кај што, нели, вака по една строфа, две ќе пеевме во емисија. Јас испеав седум-осум песни македонски. Меѓутоа, првата ја исфалширав. Ја исфалширав. Не ја исфалширав, него јас ја почнав да ја пеам од таму кај што јас ја пеам. Проблемот беше кај колегите што не можеа да ме најдат. Значи, колегите се тие кои што треба мене да ме најдат, а не јас нив да ги барам. Меѓутоа, колегите го чекаа тоа, наредниот ден фејсбуци, статуси, приватни пораки. А во живо оди тоа? Да, приватни пораки кај колеги, леле, дали виде, фалш испеа, вака испеа, онака испеа. Значи, све ми испуштија блиски колеги. Поздрав до Тале. Ти, вика, не знаеш колку, вика, те шернаа, вика, колку ми пуштија, колку те збореа, па како, вака, па луѓе, бе, па уживо сум, бе, ало. Да. Па уживо, па се дешава, бе. Као демек само јас фалш пеам. Па пола естрада не ја коментираат, знаеш зашто? Затоа што не е интересна. Да. Па јас секојдневно гледам по емисииве кај што пеат у фалшеви, кај што врска немат, бе, од животот врска немат. Прво, не пеат, второ, не изгледат. Плейбек е сега. Трето, направи се, среди се. Немој да ми идеш со мрсна коса и со сармите на глава. И немој да ми идеш со фустани никакви кај што не те личи. Дајте бе малце, естрада сме. Дајте бе малце, измиете се, средете се, направите се. Немојте мене да ме коментирате. Оставете ме мене, јас сум океј, на врвот сум, знам дека гледате од мене, меѓутоа немојте со негативни коментари. Сакам да зборуваме за една тема која што дефинитивно ќе биде многу мотивацијска за нашите гледачи. Тема за која знам дека многу луѓе се соочуваат, поготово млади деца. А тие не знаат како да се најдат во ситуација во која што си имаш, нели, ти, за жал, снајдено. Сеќаваш ли на моментот кога свати дека твоите родители те имаат напуштено? Да. Колку години имаш? Бев мал, прво бев бебе скроз, јас останав со баба и со дедо. Па после се вратија пак нешто краток период. Види, биле млади, не се мешам. Хронолошки, извини ако те прекинувам. Хронолошки. Твоите родители се венчале многу млади и те добиле тебе. Да, да. Потоа, сваќаат дека не се еден за друг и тие се оставаат. Да, оставајќи ми и мене. Кај твоите баба и дедо? Кај моите баба и дедо. Моите баба и дедо затоа се херои скроз. Али, искрено, јас сум одвикнат од нив, не дека не ми фалат или дека не ми фалеле. Тоа стои. И јас ден денеска пробувам да имам било каква комуникација од просто копнеж. Така. Тоа е таа некоја енергија, знаеш. Така да гледам да ги поправам сите тие односи и да го простам тоа време и да дадам време на ова време сега, за да, ете, колку толку се зближиме, да бидеме добри, да бидеме тука. Без обзир, мене не ми треба ништо од нив, нит ми требало, кога највеќе требало. Зборуваме за родендени, први родендени, родителски, нели, состаноци, екскурзии и така натака. Твоите родители не беа во тие значајни моменти од твојот живот? Никогаш, никогаш не беа тука, што страшно ми е криво. Например, еднаш се деси да останам додека доаѓаа родители на сите други деца. Тоа страшно ме погоди, што јас после со трчање отидов во интернатска соба, се заклучив, тоа ми беше многу тежок пат. После тоа се разболев, паднав многу. Како се разболе? Од се разболев, ми падна имунитет, многу нервоза, стрес, анксиозност, завршив во болница. Али после тоа бев друг човек, бев возрасен, за разлика од сите други, и многу се сакам себе. Мене нема да ме видиш коцкарница, напиен, надрогиран, со цигара уста. Јас се сакам себе и извлеков позитив од све тоа и идам само по прав пат. Браво. Така и треба, да. А стварно е релативно многу млад и се избори. Лутина. Да бидеме реални, чувствуваш уште. Така? Па тоа беше до скоро, знаеш, да имам некој гнев, ама со тоа само простување го се тргна тоа. Јас само чувствувам љубов и ги сакам сите и тоа така ќе остане. Треба. Кога последен пат се виде со мајка ти? Па има месец. Што и кажа? Па, искрено, не ни многу зборуваме ние. Онака, јас сум на дистанца, повише како пријатели, ама имам потреба така да ја гушнам или, знаеш. Некогаш си бил гневен кон нејзе: „Мамо, зошто ме остави сам да се борам во животот? Те немаше кога бев настиен“, така натака. Тоа го спомнав, нели, баш на почетоков. Пробувам да ги разберам дека биле многу млади, дека не биле спремни, ама не е оправдување на све тоа, пошто, ете, можда кога нив ќе ги ислушаме од нивен агол, можда имало причина све тоа. Така да гледам да не ги напаѓам, али дека ми е криво, ми е криво и дека можело да биде поинаку, можело да биде поинаку. Апсолутно. Апсолутно. Си плачел? Да, и ден денеска. Колку често плачеш, да? И ден денеска, јас сум многу емотивен човек и таков сум, така да има моменти и ситуација, ама силните луѓе плачат. И не е срамота машко да плаче, и тоа е факт. Боле така него ли да го собираме све тоа на срце. Па да. Како е денес твојот татко? Со него имаме послаба комуникација, се надевам дека е добро, дека се иде како што треба. Тоа е. Што би им кажал еве сега на твоите родители? Ова е твоја камера. Моја камера? Па не знам. Дека ипак би сакал да се видиме и да се дружиме и дека баш ми фалат и тоа време и ова време. А твојата и секој наредно што ќе дојде. Сестра ми е многу слатка, многу убава девојка, многу паметна, архитектура студира. Таа е биолошка твоја сестра, да, така? Да. Она почна и да работи плюс, така да она е една прекрасна личност и едвај чекам да видам како уште ќе расне, како ќе се развива. Знаеш, она е борец. Малце ми се свиѓа што е подрска од мене, јас сум малце така наивен, она е баш дрска, знае да загрми ако нешто не ѝ се допаѓа. Така да верувам дека многу ќе успее и баш ќе сум горд на тоа, било кај да сум. Што би им кажал на сите деца кои што се напуштени од своите родители без неоправдана причина? Да е тешко, тешко е, но дека не треба да се откажат од своите соништа и да следат само прав пат. Макар добивале инспирација од некој, само да не забегаат по лоши патишта. Така, така. Твоите баба и дедо дефинитивно многу помогнале да не забегаш по лоши патишта. Како се денеска твоите баба и дедо? Колку често се гледате? Добри се, сега нормално стари се, дедо ми е малци болен сега, па така да сум загрижен за него. Да, нешто сериозно? Да, малце посериозно е, ама ќе гледаме да средиме се да биде окей, пошто им го дужам тоа. И верувам дека ќе се средат сите, нели, работи, сепак се работи за стари луѓе, но знам дека ти многу ќе им помогнеш. Па тука сум, барем позитивен, да бидам насмеан, да ги чујам. Тоа нив ќе ги прави среќен, Мада многу пати знам, дедо ми кога ќе го чујам сега да ме тоа погоди, да ме расплаче, сите тие негови муабети, па ќе му спуштам за да се исплачам и ќе му кажам дека снимало мрежа, пошто стварно многу ги сакам. Ќе кажам ли за што се работи? Уште и он не знае. Така да го чувам тоа на тајна, он иде така да знаеш. Знам дека ќе му се подобри здравствената состојба и дека ќе биде добар. Еве сега и мене напаѓајте ме, направив некој лапсус, еве сега фалшираме. Како што сте нападнале оваа прекрасна пејачка. Морам да те прашам, плачеш? Е, малце ме натажи ситуацијава сега во моментов. Да? Да. Филип, гуштија бе? Жал ми е, жал ми е што е така. Браво. Ти благодарам многу. Но морам да те прашам колку те погоди онаа приказна, дали е спинувана информација, не знам, ти ќе ни откриеш сега, дека си била во затвор? Ау, леле, не, тоа не е точно. 2018-та? Да, не е точно тоа, не, тоа е измислица некоја. Па и после тоа имаше шлаканица дека сум го тепала Мартин. Твојот поранешен дечко, Мартин, фудбалер. Да, ти, знаеш како, тоа беше некоја си период на буквално Раскинување? Како? Раскинување? Не, не, тоа беше мојот период кај што порталите вистина бев како мета. Поише, е, така. Како актуелна, како поише со слики, со сториња, таму, ваму бев нон-стоп, некако не можеа изгледа да ми го фатат трагот. Тој период бев со настапи, со буквално многу бев расејана и со работа, и со шетање. Едноставно медиумите мене ме фатија, како пример сега некои што се фатени, нели? Тоа јас дел од кариера го сметам, не го сметам нешто како лошо. Браво. Ние сите имаме такви, јас не можам да сопрам сега ти, од кој ќе испаднам од овде, да напишеш нешто што не е точно. Можам да те сопрам? Не можам. Меѓутоа може да, ако евентуално сега некоја сум вистина ме повредила и расипана, сега по судови, меѓутоа не сум јас таква особа и еве ќе оставам така да си некогаш, пак ќе кажам, за нас е тоа добро, дали лага, дали вистина, во етерот сме, одиме, се читаме, се гледаме, меѓутоа сега да не е претерано, еве тоа затвор некако ми е. Значи не си била во затвор. Малце хаос. Не си била во затвор. Правиле цел. Филм, да, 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 филм, филм. Претерано е, претерано е, но не си била во затвор. Не. Мислам дека. Значи, пишуваа портали, си го претепала Мартин, твојот поранешен дечко, и си била во затвор. Да. Катастрофа. Па еве. Јас и Мартин имавме една толку прекрасна врска. Никогаш го немаш удрено? Никогаш се немаме скарано, никогаш се немаме, Боже, сачувај, тепано. Ние баш буквално се разделивме многу добар начин, фин начин, кој што и до ден денеска ние си правиме муабет. И некоја знаеме и да напишеме на Инстаграм како си, шо си, на некоја слика да искоментираме. Би те замолил со моја дозвола, еден шамар мал да ми удриш ако сакаш, да видиме дали. А, не може. Ајде, ајде, ајде. Тебе никако. Абе, ајде те молам. Не, само да видам, само да видам дали е вистина. Ајде, ајде. Овде си ми ти мене на душата. Ајде, те молам, те молам, те молам, ајде. Јас можам само вака да те погалам, душа моја ми. А, не, да видам дали може стварно. Не, не може. Значи, добро, дефинитивно. Па да, јас паднав на тест, односно моите колеги од порталите, затоа што, еве, штом Сања не ми удри мене шамар, таа дефинитивно не се тепа со мажите. И тоа е факт. Далеку сум од тепачки. Да ја затвори, си имаш тепано некогаш со жена барем? Како мала, да. Да. Уствари си имам тепано. Тоа онака така, знаеш, закачки детски. Те разбирам. Тогаш време да зборуваме за забавна тема, која што е подалеку од тепање, туку само ја акцентира она вистинска забава и смеење, кое што, нели, смеењето го продолжува животот. Сум, не сум, дали сте го направиле тоа во вашиот живот, ќе откриеме сега. Сум се, кој е побрз од вас, тој прв нека одговори. Сум се заљубил во личност што не ме сака. Не. Не сум. Да? Значи, секој маж. О, кај мене се фатални врските. Уствари, кај мене после одат на лечење. Знаеш што? Уствари, не знам. Појма нема, во денешно време не знаеш дали е од љубов, дали е од корист. А, тоа е точно. Да, уствари не знам, да, сега. Како мислиш, па дали си, како беше прашањето? Сум се заљубил во личност што не ме сака. Убаво одговори. Убаво одговори. Не знам, да, не знаеш дали е од корист, дали е од љубов, дали е со какви намери. Во денешно време ништо не се знае, све е маскирано некако. Не мислам така, ние рибите знаеме тоа да го процениме, не. Знаеме, многу сме наивни, ипак Не сме, ипак не, ипак на таа страна не сме. Не. Добро, ајде. Добро, ајде да продолжиме тогаш, кога сме веќе на оваа тема. Сум имал однос на необично место, а да не е кревет. Да. Да, нормално. Би сакале да знаеме со голем апетит да слушнеме. Ау, каде? Да. Каде? Еј. Ние сме авантуристи, да знаеш. Ако бидете се авантуристи, тоа е убаво, ако, браво, тоа е за пофалба. Еве, за ние кои не сме авантуристи, би сакале да се инспирираме од вас. Каде сте имале најчесто на необично место водено љубов? Не можам да кажам. Кола? Не, ау. Е, тоа е клише. Боже, сачувај, у кола. Не. Не. Тогаш, нешто многу поинтересно. Ливада! И тоа е више клише. Плажа? Не бе, плажа кај многу народ има. А сте биле на нудистичка плажа некогаш? Не, јас не сум била. Не сум, не сум. Филип, ти рече дека сакаш да ни откриеш на кое необично место си имал однос? Па, добро, види, тоа е повише авантура и, знаеш, како на под стрес си. Тука, на пример, имаш у двор базен, тука седе баба и дедо, ни у базентот. Е, тоа беше. Ова више нешто не ми стои. Ова е подалеку, поголем левел од тебе. Ова некако за рибите ми е многу. Е, па сега, тоа е. Too much ми е. Кога веќе треба. Морам да ти поставам едно прашање. Рековме дека Сања е риба во хороскоп. Според нејзе, каде таа имала однос на такво необично, чудно место? Па, сигурно ливада не е. Добро, ако не сакате да одговорите, тогаш ќе одиме на следно прашање за кое веќе зборувавме, сум добил хејт поради нешто што сум го кажал. Како? Сум добил барем еднашка хејт поради нешто што сум го кажал. Рековме да. Да. Охо. Сум следел, следела бивши од лажен профил? Не. Не. Никој. Да? Не. Ако веќе се става крај, тогаш кај мене крај е крај. Јас можам да дадам многу шанси, ама кога е крај, крај, више толку. Слушајте, барем еднаш во животот сте пратиле по грешка порака на друга личност? Да. Леле, јас. Да. Ајде, Филип, прв се јави. Јас на работа, знаеш, нормално, сега, кога вежбаш, се тренираш и да се сликаш така разголем по дома на огледало, огромно. А слика? Слика, порака не битно. Аха, да. И сега јас, на пример, беше гол. Само прстен имаше на тебе. Малце, Срам да ви е. Малце ништо не покрива, знаеш, малце ништо не покрива. И сега на работа, пошто ние, на пример, у дуќан нешто ќе се продаде, нешто го сликаме за допуна. И сега јас си праќам слики, наеднаш викам ќе ги пуштам сите, да? Ја по грешка сум ја пуштил сликата у група, у чат, на Вибер, на сите, Браво. од цела фирма. Браво. И ми врти Иван, да го поздравам Иван, и ми врти, вика, бе, Филипе, вика, на кумановски, вика, све топ, вика, убаву продажба се направи, а вика, а туј слику, вика, јави се на мој... Толицко малецко тоа? Не, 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 тоа инспирација, значи, што ми вика набија. Вика, ќе се јава на моја човека да те стави на билборд. Викам, каква бе слика, какав билборд? Кога ја отворив у вакво чат, абе, одоле нешто ми гореше. Мислам, зини земјо, голтни ме. Леле, која брука. Па затоа не треба да пуштате такви слики, мислам. Ама тој не сакал намерно, случајно било. Случајно било. Чим се сликал, веќе била наменета сликата? Не, не, не наменета, него кога вежбаш, си правиш споредби, на пример, каков сум бил пред една недела, после една недела. Си растат мускулите. А, облечен си, јас те разбрав дека за нешто голо правиме муабет сега. Не, бил гол. А, бил? Па да, ама, знаеш, да се види секој дел од тело, мускул, да си направиш споредба. Се е мускул, се е мускул. Ако утре имаш прилика, хипотетички правиме муабет, да одбереш стадион во Скопје да наполниш, или па да одиш на Евровизија, да ја претставуваш Македонија, што би направил? Евровизија. Да? Да. Кој е твојот став за Евровизија? Па како, кој е мојот став? Па, види, имаме многу ние убави идеи кои што треба да се искористат и треба да се направат нешто поразлични. И мислам, доколку би биле, доколку не би се повтарале се некои си исти, еве, пример, зашо нонстоп праќаат од забавните пеачи на Евровизија? Зашо, пример, некоја година не пуштат нешто од Од фолк, да. Да, бе. Не гледам зашо мораме се да сме фокусирани на забавното, па можеме и ние, не велам јас. Ама види, Србиве интересно направиш, рандом, мислам рандом. Ипак го знаеме сите, принц од Врање, интересен, уникатен, му дада прилика, можност. Селекција, и Корикане нели беа, Корикане нели беа? Како? Овие трите како беа? Хюрикейн. Аха, да, да. Па и они беа на Евровизија, и они не се забавњаци. Па да, они се исто. Ама кај нас имаме ние некој си ступ, овие се и, абе, како да ти објаснам, нямаме идеи, нямаме живост, нямаме. Нямаме политика. Најголемиот проблем е тоа. Или, или. Која е подобра според тебе како личност или можеби која е подобро облечена, со оглед на тоа дека се занимаваш со мода? Моника Станојков или Елена Ѓорѓиевска? Елена Ѓорѓиевска. Да, зашто? Па, така, некако ми е симпатично, убаво ми е. Моника не ти е симпатична и убава? Ми има некоја харизма, енергија, види, секој на свој начин, ама еве, кога ќе бирам, би бирал пак кај Елена. А Моника? Пошто па Моника веќе ја знаеме сите, она си, знаеш, си има некое име изградено, така да Елена сега ни е, знаеш, баш онака актуелна и мислам, знаеш, да гази само напред. Вера Мештеровиќ или Ангела Василевска? Можеби не ја знаеш Ангела. Ај, ја знам, па не, ја сликав сега пред некој ден. Да? Оу. Имавте фотосесија со Ангела? Спонтано. Леле, па и двете се убави, високи. Ама ајде пак предност на, нели, секако, на, ајде, Ангела нека биде. Ај, со Вера гостуваше заедно кај мене во една претходна емисија. Така. И сега, а Вера е синоним за добар водител. Да, да, ама тоа, сигурно и Сања била кај нив. Да, бе, да. Да, тоа стои. Одлична, висока. Предобра, да. Сега ти одбираш Ангела која малтене нема професија. Па добро, ама пак Па дека скоро ја сликал, бе. А, те плати? Не, давам така, знаеш, малце, Така му дојде сега, остај сега ти. Така, не, искрено нешто да не општевте со Ангела. Не, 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 не. Него стварно јас многу ја сакам Вера, ја почитувам, ја барав и за сработка. Значи, Вера ми е страшно убава жена, и затоа ти кажав. Преубава. Да. Преубава. Јас кога бев кај неа во емисија, јас кога застанав, јас се изненадив, леле, каква жена убава, Јас, кога ме викнаа во емисија, Браво. Јас, знаеш како бев, вака на момент. Се вкочани? Да, се вкочани, скроз. Се му се вкочани. Не очекував, не очекував. Преубава, преубава. Ево да поздравиме. Не очекував, стварно да се поздравиме Вера. Вера е стварно преубава жена. Дечки, би сакал да се снајдете во една улога на водители, затоа јас ова ќе го фрлам случајно да не препишете нешто. И сакам првин да каже Филип кои се неговите планови за во иднина, да каже Сања кои се нејзините планови за во иднина и убаво да ја одјавите оваа емисија. Дамите имаат предност. Така е. Па вака, плановите за наредниот период, се разбира, како и секој пат, многу работа, многу труд, нови проекти, нови песни, нови соработки, нови ликови. Ќе продолжам да си ја градам кариерата. Исто ќе им посакам на гледачите да останат со Прва, да ја гледаат, Давид на Прва. Давид на Прва, да ја гледаат секојдневно, затоа што во Прва гледам многу напредок, многу голема иднина за сите уметници, за сите ликови кои што се трудиме да направиме нешто во оваа држава. И се надевам дека ќе успее прва да биде вистина прва, на прво место. Топ. Така, јас, моите планови во иднина се исто многу работа, многу труд, многу реклами, многу фотки, доста шетање. Сакам да се фокусирам да шетам, така да се посветам на себе, особено на себе. Иначе, до сите гледачи, да те гледаат на Прва Скопска. Знам дека оваа телевизија ќе биде уникатна. Верувам во тоа. Па како да ти кажам? Верувам дека ќе има многу забава, ќе има многу шоу, нема да има, на пример, многу политика и турски серии. Не, турски не, никогаш. Не, Боже. Така. Нема тука, нема. Немојте, ве молам, немојте. Така да, нека останат у добро здравје сите и до следно видување. Тогаш, драги мои водители, јас како пејач би ве замолил да одјавите оваа емисија, не ме бива, јас само знам да пеам, еве сега ќе ви отпеам нешто. Убаво, преубаво пеам. Така да... Вау. Сања како ме погледна. Така да одјавете оваа емисија, но Сања можеш ти да одјавиш и со песна нешто вака да не Еве, тоа беше најгледаната емисија на Прва, Давид на Прва. Се гледаме во наредна емисија со многу позитивни гости, многу интересни теми. Ве сакаме сите, тука сме да ве забавуваме. Гледајте не. Муа! Ве обожаваме.